Техничкиот премиер се чини како да е премиер само онаму каде што треба да се ловат гласови за ДУИ. Поранешниот спикер, а сегашен прв човек на владата, Џафери, чија примарна цел е да обезбеди фер и демократски избори, си ја прошета Западна Македонија и наместо да даде сѐ од себе за мирен изборен процес, тој си промовира политика за неговата матична партија, сметаат дел од експертите. Дел од аналитичарите за Алфа велат дека секогаш кога ДУИ има опасност да замине во опозиција, играат на картата национализам. Па така и сега, преку Џафери, Ахмети се обидува да ги придобие гласовите во избирачките места каде што бројките не се какви што биле. Однесувањето на Талат Џафери е последица на триумфализмот на ДУИ дента кога он беше избран за претседател на техничката влада, и тоа на продолжување на турбо фолк национализам од страна на ДУИ секогаш пред избори. Зошто го велам ова? Функцијата на технички премиер во техничка влада е да обезбеди нормален изборен процес. Ние не го гледаме тоа дека го прави Талат Џафери. Гледаме дека он оди во општини каде што ДУИ има потенцијални гласови и одработува за нив во очи на кампања, и со што суштински он го подрива концептот за техничка влада. Си беше во Тетово, на увид во студентски дом, потоа во Селце, стигна до Липково, каде со Али Ахмети си одржаа настан, налик на митинг. А во Форино, неговото место на живеење, беше дочекан со овации, извици, запалени факли. Дури се појави и во полициска станица во Тетово, каде недолично се однесуваше со вработените. Со висок тон се обрати кон службениците, меѓу кои била и сопруга на човек кој го дал својот живот во извршување на работните задачи, токму како припадник на Министерството за внатрешни работи. Според Малчевски, покрај тоа што Џафери ја става ДУИ пред Македонија, односно примарно врши промоција на интегративците, наместо да се бори за сите ние да имаме фер избори, тој ја поткопува и приказната која токму ДУИ ја продава, односно идејата за консензуален претседател. Исто она што Талат Џафери го прави е дека он ја подрива она приказна на ДУИ за консензус помеѓу македонскиот и албанскиот политички блок околу избор на претседател на држава. Не може вие од една страна да форсирате некаков си концепт за консензус, а од друга страна вие како технички премиер да одите само во општини каде што има ДУИ потенцијални гласови. Инаку, освен една пресконференција во владата кога беше избран за технички премиер, Талат Џафери ниту еднаш оттаму се нема појавено пред јавноста, ниту да информира за изборите, ниту пак да покаже иницијатива за решавање на проблемите со патните исправи. Неговите појавувања се стриктно по општините и селата, каде се чини единствена цел е да го крева рейтингот на ДУИ преку позицијата која ја доби како производ на договор на Али Ахмети и Зоран Заев.